И додека трае ванредната состојба, продолжува масакрот врз дрвјата на Шар планина. Но владата има решение. Шар планина ќе стане национален парк. Се селиме таму. I'm a lumberjack and I'm okay. I work all night and I sleep all day. Господине Мендух, ќе бидам директна. Зошто има сеча на Шара? Сеча има за тоа што е забрането. Знаеш какви се тие ние луѓето какви сме? Тоа што е забрането, тоа се прави. Да не е забрането, нема никој да сече. Вака. И сега министерството што ќе превзема? Вината. Министерството најчесто го превзимаме вината, иако да речемо ја не се греем на дрва, ли? Тоа е политика, но вината го превзимаме најчесто. Вие што мислите за новата одлука на владата Шар планина да стане национален парк? Одлично, одлично. Боле одлука не може да има. Сега ако е национално, мислим, треба да е двонационално. Ако е едно национално, се знае која општина е тамо. И сега со ова ќе се качи и цената на дрвата, што е со тоа ние ќе ги качиме и казните и ќе се пуни и буџет и се одлична мерка. А тоа ловџиите што не се согласуваат со оваа мерка? Кој? Ловџиите не се согласуваат со оваа мерка. Знаем ја, тоа е друга бранша е тоа, не знаем. Добро господине. Зашто не го гледате овој што сеча позади тука? Овој докторот што е? Овој што сеча. Он е доктор. Тоа дрвото што се сече е болно. Дрвото може да ги заразува другите и после знаеш како е. Ние, едно дрво не го гледаш шумата. Тука треба може да се направи поколј. Да не, мислим се цепи дрвимо тука многу. Под контрола е ситуацијата. За крај нешто да им препорачате на гледачите? За гледачите да им поручим имам ја како што е мерката за корона, такви мерки ќе воведеме ние сега. Овде ќе може да се шета, да ужива ова убавина, тоа што е од 2 до 3, кој сака може да е. Ние ќе доаѓаме инспекција што е само од 3 до 5 ќе доаѓаме. После 5 никој така ова богатство да може да се сачува. Од 3 до 5. Драги гледачи, се одјавувам веројатно од првиот национален парк без дрва. Студио. Значи ние сме тука од 3 до 5 само. Студио ве молам.